Една година работевме напорно за да создадеме прво првично услови за да можат луѓето кои што сакаат да тренираат кошарка да дојдат и да почнат да тренираат, бидејќи ова е доста скап спорт. Сите овие колички коштаат многу пари, една количка кошта повеќе од 4000 евра. Успеавме да, со помош на општествено одговорни компании, добиеме шест нови колички, така да сега за сега имаме 10 колички кои што се оспособени за да можат луѓето со телесен инвалидитет да дојдат тука и да тренираат. Нашата цел, кога почнавме ова да го правиме како проект, беше да сите оние луѓе кои што ќе дојдат тука, да останат тука што е можно подолго време. Тоа ќе биде за нас еден голем успех, затоа што на овие луѓе стварно им треба физичка активност, а вие знаете дека физичката активност е многу корисна, поготово за оваа целна група на луѓе.